Почитувани граѓани, демократи се наоѓаат пред владата на Македонија. Денес е вториот протест против злосторниците во онкологија, медицински сестри и доктори кои што ги убиваа пациентите за пари. Онкологија прерасна во мртовачница, прерасна во концентрационен логор, благодарение на одредена група медицински сестри и доктори. Можам слободно да ги споредам со Менгеле, бидејќи овие злосторници не заслужуваат ништо повеќе. Заслужуваат доживотни казни, смртни казни. Ова не смее да се случува во Македонија. Не знаеме колку илјади луѓе имаат убиено во болницата за онкологија. Затоа демократи го поддржуваат овој протест и бараат од владата итно да си поднесе оставка, бидејќи тие се виновници за ова што ни се случува. Виновници што не го спречија овој криминал огромен, злосторнички криминал да ни се случува во болницата за онкологија. Сочувство до сите што починаа болни, до нивните фамилии, и ние како демократи секогаш ќе ги поддржуваме сите протести и секогаш ќе се бориме за подобро здравство и да спречиме ова злосторство што ни се случува во здравството, а ни се случува скоро 32 години, бидејќи СДС, ДПМНЕ, ДУИ како злосторнички партии креираа здравство кој што не доликува не на здравство, туку напротив. Нашите државни здравствени установи ги претворија во мртовечници. Наместо да се лечиме, таму умираме. Благодарам.